Секторот здравство за владеачката власт не е приоритет, а затоа зборува неизградбата на клиничка болница како и отсутството за стратегија за кадар кој лекува. Истакнаа денеска на пресконференција од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Штип. На младите кандидати за доктори кои не поминаа на повикот за вработување, им порачаа да не ги пакуваат куферите, оти со промена на власта и тие ќе бидат вработени. Неспособност и неодговорност врши подкупување на јавното здравство со нула инвестиции во човечкиот потенцијал. Од побарени 15 согласности за вработување на доктори во клиничка болница Штип, кои не се доволни, одобрени се само 8 и тоа за оние кандидати кои се во тесни и блиски врски со лица кои се дел од владеачката СДС. Доказ дека СДС продолжува со деструктивните политики и задоволување на своите лични интереси, како и задоволување на интересите на одредени поединци. При тоа, без нито едно стратешко решение за задржување на медицинскиот персонал во земјава и здравство базирано на пациентите. Немањето на системско решение кој ќе ги насочи правилно лекарите, ќе ги абсорбира и правилно ќе ги распореди, се главните причини за миграција на младиот медицински кадар, а сето тоа резултира со здравствен систем кој не е одржлив и е пред целосен колапс. Одлив на лекари во странство, како и во приватните болници, имало од секогаш. Има и ќе има, вратија од клиничка болница Штип. Оттаму додаваа дека обвинувањата на ВМРО-ДПМНЕ се траги комични. Одливот на лекари во странство и во приватните здравствени установи го имало, го има и ќе го има. Оваа влада ги покачи платите, додатоците на плата, дежурствата на лекарите во неколку наврати. И сега истите земаат околу 70% повеќе од времето кога ДПМНЕ го менаджираше здравството. Дополнително на сите приватни специализанти им се исплаќа на доместок и платени дежурства. Со оглед на ова, обвинувањата дека СДСМ врши подкупување на јавното здравство со нула инвестиции во човечкиот потенцијал се траги комични. И на крај, иако сакаме докторите да ни останат тука, ДПМНЕ се дрзна повторно партиски да ги обојува примените кандидати, но тоа е нивниот манир и матрица на работа и не ни изненадува, бидејќи кај нив буквално се мора да помине низ филтрите на партијата. Клиничка болница Штип на овој оглас, а така ќе биде и на наредните, ги примисите здравствени работници кои работеа на договор за дело, и на тој начин им се одолжи на сите нив, а останатите ќе имаат поттик својата иднина да ја гледаат овде. Стои во одговорот од клиничка болница Штип.